Председателот на Собранието денеска ги распиша двојните избори кои за нешто повеќе од два месеца ќе се одржат во земјава. На 24 април ќе се одржи првиот круг од председателските избори, додека вториот круг и парламентарните ќе бидат на ист ден, 8 мај. Спикерот очекува Македонија да покаже демократска зрелост и да организира и спроведе фер и слободни избори. Верувам дека во предизборниот период што предстои, сите надлежни институции, но и сите инволвирани субјекти ќе дадат свој придонес да имаме фер и демократски изборен процес на ниво какво што заслужува една демократска држава, членка на НАТО, држава која го оди патот кон полноправно членство во Европската Унија. Република Северна Македонија во последните изборни процеси покажа дека има капацитет да организира демократски избори во согласност со европски вредности и принципи. Како држава, воспоставивме стандарди кои мора само да ги унапредуваме и надградуваме. Решенијата за распишување на изборите подпишани денес одат во Државната изборна комисија во чија надлежност е утврдување на роковите за изборните процеси. Изборната кампања почнува 20 дена пред одржувањето на изборите, што значи дека кампањата за председател би стартувала по 4 април и таа во неколку дена ќе се совпадне со кампањата за парламентарните избори. Пред спикерот да ги распише изборите, дел од политичките лидери кажа на каков резултат се надеваат. Историска победа на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ со повеќе од 61 пратеник и очекува миниот председател да биде кандидатот кој што ќе го поддржи ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Предстојните председателски избори се седми на кој од независноста граѓаните гласа за шеф на државата, позиција која досега извршува Киро Глигоров, Борис Трајковски, Бранко Црвенковски, Ѓорѓи Иванов и Стево Пендаровски. За сега само професорката Билјана Ванковска ја официализираше намерата да трча за врвната позиција во земјава како кандидат на левица. Како најсериозен кандидат на ВМРО-ДПМНЕ се смета Гордана Силјановска-Давкова. Актуелниот председател Пендаровски се уште официјално не потврдил дека ќе бара втор мандат. Идните парламентарни избори пак ќе бидат 11-ти поред и први што ќе се одржат во редовен термин по 2006-та. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.